За жал, секој пат се повторуваат ризиците од корупција кои што ни се наведени во националната стратегија, а тоа се политичкото влијание кое никако не сака да се откаже од раководната структура. И тие што се причина за ваквите прекршувања поминуваат неказнени. Затоа, ако ќе бидат опфатени таксативно и тие што се постапиле, се согласувам така да оди и да се дополнува иницијативата за одговорност. Јас само се прашувам како ќе ги повикаме на одговорност пратениците, бидејќи Да ги повикаме и одговорност без оглед. Еднаш нека се знае, бидејќи иако да немаме, иако не се во таков состав, бар јавноста да знае кои се тие што доведуваат до вакви, да некој да раководи во институција со несоодветно исполнување на услови. Не одговара за даден глас пратеникот, но ајде. Не мора, како не одговара? Значи, немојте. Значи, досега колективните тела можат да дигат глас, тие се Не е колективно, пратениците се во друга позиција во државата. Да оди до пратениците, има комисија која исто треба да врши, да спроведува постапка. Комисијата е составена од пратеници. Од пратениците. Таа комисија не смеела да пропушти предлог, те молам, Совка. Не може, мора да има и колективна и индивидуална. Таа комисија постапила, го прекршила законот и едноставно ги изиграла сите пратеници да можат да гласат дека кандидатот е во ред. Има кривична одговорност за ова, бе, луѓе.